На 13 и 14 овој месец ќе се одржи 20-тиот јубилеен фестивал на отворено „Јас сакам Плачковица“. Е чест и задоволство да го најавиме 20-тото издание на нашиот веќе добро познат фестивал „Јас сакам Плачковица“. Голема чест и задоволство е што веќе 20-та година успеваме некако да го организираме и оваа година специјално ќе славиме роденден, јубилејно 20-то издание. Своите почетоци ги опишуваат како: Навистина, на почетокот беше многу тешко, затоа што се одлучивме за еден фестивал кој требаше да се направи во планина, во услови во кои што ги немавме, но со текот на времето и од почетоците, тогаш се вклучи и општина Штип, потоа општина Карбинци, а за некој година од формирањето се вклучи Штипско културно лето. Програмата што оваа година ќе ја понуди е следната. Оваа година „Јас сакам Плачковица“ ќе понуди преубава програма, ќе имаме различни дисциплини како и секоја година, ќе имаме качување на спортско качување, ќе имаме Open Day на вештачка карпа, ќе имаме Плачковица трейл, ќе имаме детска трка, ќе влегуваме во пештери и она што е најбитно и најважно е затоа што оваа година како забавувачи ќе ги имаме сите штипски рок бендови. За најмладите ДПС Лисец организираа. Во недела во 10:30 специјално за најмладите љубители на природата, ДПС Лисец организира добра детска трка, каде што во 10:30 ќе почне од детското одмаралиште. Навистина се пријавени многу дечиња, многу љубители на природата, се спремаат куп изненадувања, куп подароци. Очекувањата на посетеност за оваа година се: Бројките се над 1000 души, очекуваност и оваа година, можеби да го надминеме.